opasna antidemokratska provalija, pri koja povtorno ke se falsifikova i silova našata politička volja. Поради тоа, избори на 5 јуни не смее да се распишат, ниту пак да се одржат. Ќе изградат улици, болници, патишта, него луѓе кои што повеќе ќе испљукат, што повеќе ќе исцрнат Македонија. Такви се тие луѓе кои што на 200 метри сега од нас застанале пред храмот на демократијата, теме ќе се бореле за демократија. Некој одговорно за сиот криминал кој тие го направија на сметка на народот.